Короната коси во Македонија. Вакцини нема, а секојдневно губиме човечки животи. Згора на тоа имаме блокирано собрание. Кое е решението, го прашуваме Владо Мисајловски од ВМРО ДПМН. Господине Мисајловски, има ли начин да се одблокира собранието? Вака очигледно не оди. Има, како не. Може уште веднаш да се одблокира. Еве, ние како опозиција понудивме предлог решение. Зборам, има доста закони кои што се навистина некоректни, навистина кои што бараат од нас да направиме кворум, они да се направат профит. И за тие нема да попуштиме, се разбира, ќе поднесеме многу амандмани, но има закони каде што можеме да најдеме компромис. А тие закони се едни, да речеме, оние популарни што ги нарекуваме за поддршка со ковид ситуацијата, оние закони економски што се, и ние бараме веднаш да има седница, не да се закаже седница со 36 точки и да се помине дневниот ред со еден куп нивни закони кај што имаат некој нивни интерес, борам за власта, туку бараме да има посебна седница, да се стават сите приоритетни закони што се поврзани со пандемија. И многу човечки, и многу разум. Нека ја закажат веднаш. Ние ќе го направиме кворумот. Зашто го зборувам ова? Бидејќи они, знаете дека пред извесно време кажаа дека имаат стабилно мнозинство, дека 62 пратеници во секое време имаат, но гледаме дека последните 2 месеци не можат ниту една седница да закажат. Сакам да појаснам. Они, за да почнат било каква седница, морат да се помине први дневниот ред на точките оние на закони што треба баш на таа седница да се поминат, и они не може да се соберат. Да, јас разбирам, има некојаш некој болни и така натака, но ако имаат честна намера, конкретно за овие закони, ние што предлагам? Да има посебна ковид седница. Еве, нека каже власт, што е најважно, веднаш, сите заедно го поминеме, и ВМРО ДПМН, да слушнам дека и сите останати опозициски партии се спремни да ги подржат овие закони, кои ќе завршат за непон еден час. Зборувам, наместо се лицитира кој ден, у колку часот, најбрзо време, сите пратеници можат за 2-3 часа од секаде од Македонија се соберат и да се поминат сите овие закони. Јас зборам за овие закони што се важни за пандемијата поврзани. Има таму една кризна состојба што треба да се помине, пакетите што они ги кажуваат, мерки за стопанството, иако се тие минимални и нема многу да помогнат, но еве, не сакаме такви работи воопшто ако очиме. И во минатото покажавме дека на комисиите што се тука во собранието и сите оние мерки што се поврзани со ковид пандемијата, сме ние волни да ги поминеме и сакаме да се поминат. Но гледаме дека има една политичка игра. Они сакаат да направат едно сценарио каде што опозицијата наводно све кочи, а не е така. Во процедура имате стотици и стотици закони. Дали ВМРО ДПМН некои закони ќе поднесе амандмани? Апсолутно, тоа не е работа. Ако е некој закон штетен, тоа ќе го направим. Затоа ги повикувам на разум, наместо политички поени, да се седне, да се договори и се она што е најважно и прифатливо и за опозицијата, и за власта, но се разбира за граѓаните, сите заеднички веднаш да го поминем. Но гледаме дека пак се играат некои византиски игри, политички игри, само за некои пиар поен. А тоа иде на штета на граѓаните. Зошто спикерот Џафери не сака да закаже посебна седница за антикризните мерки? Епа баш затоа, како ви кажав, они си играат некои политички своји игри да покажат дека се јако мнозинство, уствари го немаат тоа мнозинство, и сега перцепцијата треба да биде важна во општеството дека се они стабилна власт, дека опонимно се ќе биде, но на жал во месец февруари скоро целиот месец немаше седница. Месец март истото се случува, една седница од 20, знаете, они дојдоа тука да си гласаат доверба, тој ден, истиот ден може да го поминат дневниот ред за сите овие точки, бидејќи нели тогаш има 62, и да нема никаков проблем да се разгледуваат законите во некое време од недела две да поминат сите. Они имаат проблем да обезбедат мнозинство. И они често пати обвинуваат опозицијата дека ВМРО ДПМН не правила кворум, нема да прави кворум. Нели они се толку силни? Они замислуваат дека сите 120 пратеници тука во собранието се нивни. Се однесуваат баш буквално како хибриден режим и ние тоа нема да го дозволим. Ако сакаат да преовладе рациот, има начин и закони кои што може да седнат со нас и заеднички да ги поминеме. Со сила и со инет, еве гледаме до кај стига. Македонија е рекордер по починати и заразени од корона. Од друга страна, власта не донесе ниту една вакцина. Зошто е тоа така? Ја би го спојил тоа и предпоставувам дека си за некои нивни лични бенефити, но мислам дека прва и основна работа е неспособност. И зашто ова го велам? Додека секоја можна земја во регионов, еве во блиското соседство се борат за вакцини и гледаме дека имаат резултат. Оваа власт не може да набави вакцина. Дел се проблеми со техничка документација, дел проблеми што прават низ некои фантомски фирми, и се е власта на некој начин поврзана како процесов
не да го одглави, туку да го дозаглави. Зборам, ние сме единствена земја во регионов што немаме ниту една вакцина. Нели зборат дека ќе стигнеа вакцините јануари, февруари, март заминува, април. Јас би прашал да не биде и март многу доста. Гледате колку случаи имаме дневно. Прочемо, вие неколку дена сме рекордери по починати и по нови случаеви и никој во власта да не преземе одговорност. Најчесто криви се граѓаните, најчесто криви се опозицијата и другите партии, но никогаш не може да најдете вина во власт. Наместо да тераат и по цел свет да бркаат кампања за попис, да отиде и да молеат за вакцини, барем ќе направиат нешто добро за држава. Сите, цела власт треба се растрча и да моли. Еве и никаква опозиција пробуваме, молиме исто така, на некој начин, колку што не е можноста, се разбира и со други земји, и со преку амбасадори да стигнат вакцини во Македонија. И тоа ќе го правиме. Но ние не сме тие што се одговорни. Има луѓе таму што земаат плата за министерот за здравство постојано вели сега ќе стигнат, набрзо ќе стигнат, има целосна имунизација. Исто така го слушаме од Заев секој втор ден како лаже, односно кажува ќе стигнат следната недела. Но што е резултатот? Вакцини нема. Бројката е огромна. И сега слушнав дека планираат дури целосна имунизација, сали ги отварат, а уште нема вакцини. И на крајот, парадокс и абсурд, што може би ќе вовеле вонредна ситуација за цела оваа ситуација, значи они признаваат дека е многу лошо во Македонија. Преполни болници, луѓе мака мачат, а на крајот од денот што останува дека имаме најнеспособна власт во светот. А вакцини нема. Попис и пандемија очигледно не одат заедно, но власта е решена да го истрка процесот. Зошто толку се инсистира сега да има попишување? Едноставно, тоа е политички договор помеѓу ДУИ, помеѓу оние партии коалициски во СДСМ и се разбира СДСМ и ова треба да биде еден политички процес. Цела работа натака води. Ние затоа постојано велиме, и нашиот став е постојан и велиме дека нема потреба сега да има попис. Нека го одложат пописот, ќе има подобри времиња. Да, многу години сме чекале, ништо не е страшно да се одложи некој месец или понатака да има попис. Барем, нека зема да ги вакцинираат сите оние илјадници луѓе што кидат по домовите. Зборам за оние што ќе попишуваат. Зборам за илјадници луѓе. Еве веќе слушам дека најголем дел ќе бидат активисти и членови на СДСМ и на ДУИ. И тоа веќе масовно, и тоа значи дека активистите на СДСМ и ДУИ ќе ни доаѓаат во нашите домови и ние без вакцини и слични треба да ги примаме. Нека имаат рацио, каде што другите земји ги одложуваат овие статистички операции, бидејќи пред се име важно здравјето на граѓаните, едноставно е, до власта една порака. Одложете го пописот, не е време, не е начин. И на крајот треба да седнат со сите политички партии за да имаме успешен попис. Инако ќе имаме фингирани бројки и ќе имаме нереална слика и се разбира сите податоци по тоа што ќе кажам, еден вид неупотребливи, бидејќи ќе бидат фингирани. И они ако сакаат со сила постојано се да прават, се удираат сами во зид. Собиравте подписи за одложување на пописот, но имате и закон во собрание. Очекувате да биде ставен на дневен ред? Очекуваме да е на таа фамозна 36-та седница, они како што ја нарекуваат, чинам беше, треба да поминат 36 закони и тука не е само тој закон. Тука се интерпелации за министерот за корупција, би го нарекол, се разбира и тој и за правда, за неправда и сите овие точки треба да поминат на дневен ред. И се уште нема седница, се уште не знаеме кога ќе биде. Ние предпоставувавме дека ќе го кочат се тоа, но важно беше прашањето да го кренеме на еден вид граѓански активизам. И јас сум благодарен што преку 100.000 граѓани ни дадоа поддршка за да се одложи пописот. Ние баравме да се одложи најпрвен. Знаете дека имаше европско знаменце овој закон. Баравме сите оние што се важни стандарди од Европската унија, од сите институции релевантни да бидат вградени во овој закон. Го поминаа на дурби реков на брзина. И еве го резултатот на сила политички попис, а не статистички. А господине Мисаловски, што е најспорно во овој закон за попис? Се е спорно. Се е спорно, они прават посебна кампања да се попишува на населението етникомите во диаспората. Нас не треба да се попише пред се секој еден граѓанин што живее во Република Македонија. И независно каква е брака, не збориме за стекнати права, не збориме. Треба да имаме економската статистика пред се во државата. Не, гледате политичко е прашањето, на сила нешто прават, има големо незадоволство за ова прашање. Зашто? Зашто владата постојано вака прави изминати во 4 години. Не е ова прво прашање. Секое вакво прашање, они сакаат да се покажат дека само они може да го решат, дека ниту една друга политичка партија не може и сами нанесуваат гнев и омраза од целото население.
Кој според вас е најголем скандал во последно време? Дали се тоа кинеските вакцини, скандалите со Рашковски и со Николовски, неизградбата на клиничкиот центар? Тешко прашање да направите кој е најголем скандал, ова е скандалозна влада. Секој ден или е гаф, или е скандал, знаете дека во време на пандемија каде што докторите не смеат да патуваат и не забрането, владава се шета по светов. Знаете дека еден дневно искачаат скандали за корупција и се оно што се случува во ешалоните на СДСМ, но никој не одговара. Ја не би ги набројувал скандал по скандал, зашто владата е скандал. Самата влада и перцепцијата они како што нарекуваат дека не е корупција, перцепција за нив веќе е споено дека се коруптивна клептоманска влада. Они гледаат можности и провизија од секој тендер, од секој еден проект. И затоа сме доведени оваа ситуација. И затоа е најдобро и да упадам апел до сите граѓани. Се ова што го гледаат, се ова што може да го видат со скандали, да излезат на и на локалните, се надеваме на предвремени избори заеднички и да дадат масовна подршка на ВМРО-ДПМ, бидејќи ВМРО-ДПМ може да ги промени сите овие работи. ВМРО-ДПМ е најголемата партија и најмокната што може конечно сите заеднички да ги бутнеме и да ги промениме сите овие работи. И се разбира, најважно се да почнат овие капитални проекти као клиничкиот центар. Срамно и жално е што важа толку долго време. Дури сега слушнав и најава дека ВМРО-ДПМ не кочело некој закон нивни што го пуштиле во собрание, да го видите самиот закон е многу многу невкусен, би реков, бидејќи тоа е 2-3 страни закон каде што со еден посебен конкурентен диалог помеѓу власта и неколку фирми сакаат преку пола милиарда евра да потрошат, а од друга страна не се знае како ќе се обезбедат средствата. А ветуваат 4 години дека еве, почнуваме, градиме камен темелник, во кампања го збореа, но сакам и друга работа да кажам. Ако имаат они готов проект, а слушнавме многу пати дека почнале постапка и така натаму, не им треба никаков посебен закон. Можат комотно треба почнат со постапка за камен темелник, за почнување на инфраструктура, за одобрение за градење и слично. Но како и оваа власт, така и овој клинички центар се е вага. Но не е само клиничкиот центар. Збориме за автопатите, збориме за многу други огромни градби што ги најавуваа гасификација, не е еден куп паркови, базени, што и не улици, градежна експанзија, нема ништо од тоа. Тоа е СДСМ, која треба да се сработи, они не работа. Но затоа важно е да има вработување партиски и еден куп нивни тендери. Имате искуство како министер за транспорт и врски. Како гледате на тоа што сега нема ниту една капитална инвестиција? Се доцни со изградбата на автопатите, клиничкиот центар. Мислам дека не име гајде. Они поважно име како преку нивниот пиар да се приближат за многу политички теми, како да се покаже дека они се демократи, дека они многу работат за државата, дека не знам денес, утре, заутре ќе влеземе во Европската унија. И така натак и што она што го кажува низ изминатите години, витекнува колку има кампања бесплатно здравство дека ќе има во Македонија. Еве на прагот сме со сите европски стандарди и тоа се флоскули што секојдневно ги употребува и медиумски подсвесно да влезе кон граѓаните како дека се они нешто реформисти и така натака, но сето ова е на еден голем еури пука и народот е многу паметен, никој не може да се поигрува со интелигенцијата на народот и затоа на ВМРО-ДПМ му треба еден масовен повик, сите заеднички се сплотиме за да ги трнеме овие што се на власт. А за дали ќе има проекти, нема да има. Они 4 години не почне еден капитален проект. Верувате дека ќе нема. Ниту пак сега има нешто што се проектира големо и капитално. Витекнува театри, кажува универзални сали и постојано само вртат во круг, но на терен да видите нешто капитално што навистина економијата ќе има профит наредните 4, 5, 10 години или да има во најава нешто такво, за жал нема. Нема ни да има со оваа власт. Датум за преговори нема, а европскиот пат е замрзнат. Кое е решението? Заев многу ветува. Заев кај да отиде, предпоставувам, ветува она што тие други да сакаат да го слушнат, но со тие ветувања негови Македонија има големи проблеми и големи главоболки. Гледате со идентитет, со историја, гледате се што се случува со македонското во нас, треба биде погазен и гледате дека од надвор се мешаат многу, би кажал, европски дипломати во внатрешните работи, функционери од други земји во европските работи, во внатрешните работи на Република Македонија, тоа не е добро. Да, се појавува гнев, се појавува омраза и како што кажавте, патот до Европската унија е многу далеко. Они можат секој ден на влада да си поминуваат некои акциони планови. Витекно едно време имаше, не знам, 369 план за Европска унија, после имаше план 18, сега некој друг план имаат за корупција и само планови прават. Изгледа сакаат да направат некои работни групи за да не успее ништо.
велат во политиката, ако правите многу работни групи, изгледа нема да најдете начин како да се реши. И тоа изгледа така. Јас бим дал совет да почнат да работат нешто. И оно што го кажуваат да го мислат и да го ветат пред граѓаните и да го исполнат. Затоа многу пати во минатото сме збориле и треба можеби некој закон да има за сите важни ветувања, после и политичарите да бидат санкционирани, бидејќи премногу ветувања, премногу очекувања кон граѓаните. И граѓаните се гневни, се разбира. Да тргнеме од, како што кажавте ви, европскиот пат, ништо не се случи, а погубни штетни договори направија. Да тргнеме со вакцините, да тргнеме со инфраструктурата, да тргнеме со економијата, економијата ни е на колен. Да не се важен, а дури вчера, завчера слушаме најава дека следната година ќе ги покачуваат доноците. Е тоа е вистинската слика на СДС. Бидејќи нема пари во државата, нема доволно средства, единствен проект што нов ќе биде, но никога што не го кажа пред кампања дека ќе ги покачуваат доноците. Е уште еден удар врз економијата, уште еден удар врз граѓаните. Се подготвувате ли за локалните избори? Да, се подготвувам, иако морам да признам, поради целата пандемија сме многу исто така и внимателни, гледаме тие средби и што ги правиме на терен сега да бидат со помалку луѓе. Јас секоја не дојдам на терен и тоа ми е, да кажам вака, адреналин во себе, сакам да сум со граѓаните, но тоа не е само за локалните избори, туку да бидеме постојано со народ. Сега моментално се разбира се прават анкети, се прават мерења на нашите кандидати, ќе има доста нови луѓе, ќе биде отворена понуда да ни се приклучат и многу луѓе што имаат желба исто така да бидат на анкетите, да ги измериме дали се квалитетни, независно дали се од ВМРО-ДПМНЕ, секој што е квалитетен е добро деден и на крајот од денот да направиме убав и солиден резултат. Зборам да победиме максимално, бидејќи таква енергија да се чувствува тоа дека ќе се направи, но ни треба многу работа. Јас ова го кажувам поради друга причина, бидејќи минатите избори бевме свесни дека не однесува во вонредна ситуација. Знаете како беше, бевме ние дома сите заглавени, да речам, а од друга страна ни делеа пакети, функционира како власт, ги имаше постојано на телевизија, постојано ни кажува што ние да правиме, а они не го правеа тоа, иде на терен, делеа пакети, најголем дел направија и они кластери. И гледам дека дури најави има дека е можно да се донесе воредна состојба, што е абсурд исто така, а сакаат попис да тераат, а друга страна, кои се они без целото собрание, без другите политички партии сами да си носат такви работи, но ВМРО-ДПМНЕ е спремна за било кои избори и се разбира, мора да се симе на терен да работи со граѓаните и ќе видите ќе има добри и многу квалитетни луѓе што ќе бидат нови градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ. Ќе има ли фингерпринт на изборите? Заев тоа што ќе рече, ќе има тоа, не верувате, но еве гледаме дека играат топло ладно, иако го велат ова дека сакаат има, не треба ни да се кажува ова. Зашто го викам ова, бидејќи во законот веќе е оврска. Вие да кажувате дека мора да има или ќе има, а во законот е предвидено дека мора да се набават за овие локални избори, но гледаме дека СДСМ и ДУИ изгледа пробуваат да побегнат од ова прашање. И што е целта? Целта е да има фингиран попис, да си полнат кутии по 2-3 секунди. Знаете како беше кога они гласаат во одредени општини и одредени места. И тоа е целта, да се прикрие нивната, да се прикрие нивното фингирање, односно важните оние луѓе што доаѓаат да гласаат. И ние нема да го дозволиме тоа. Едноставно барам да се почитува законот. Толку барем, ако треба нешто да се дополни во законот, тука сме се разбира, но еве пак ќе кажам и неколку пати сум кажал, му давам шанса на процесот да успее, бидејќи треба да се договориме за да се набават овие, како што велите вие, машини за отпечаток на прст. Многу едноставно, секој што ќе дојде ќе може да се го остави прстот, да види дали гласал или не, или дали претходно на друго место можеби ќе се појави неговиот отисок. Подобра демократија и подобри избори. Тоа е целта на ВМРО-ДПМНЕ. Очекувате ли заедно со локалните избори да има и предвремени парламентарни избори? Очекувам и ќе работиме на тоа. Ние сме опозиција. Наше право е да бутнеме оваа власт. И ние тоа ќе работиме. И никој не може да ни го одземе и да го оспори ова. Иако Заев сака некоја победа да покаже дека направил, не знам, доверба на влада па му успеал, ве гледаме во собранието тука дека не функционира. Не може да се состанат. Не функционира економијата, не функционира здравството. И затоа често пати велиме да има предвремени избори, но добро е да има една експертска влада, каде што ќе работи до тие фери демократски избори. И не збориме дали овој или оној ќе биде премиер, или оној или оној ќе биде министер. Нека бидат квалитетни луѓе за да излеземе од оваа криза. Бидејќи видовме со партискиве кадри на СДСМ и на ДУИ, што се 20 години во власт, до каде стигна државата. Господине Мисаловски, ви благодарам за интервјуто за Република. Благодарам во секој време.